Симпатизер на СДСМ, ама никогаш нејзин член. Вака за себе вели новоизбраната претседателка на Судскиот совет Весна Дамева. 10 од членовите на советот кренаа рака за, а само Лорета Георгиева беше против Дамева, која побара и јавно изјаснување, а од гласањето се иззема Зоран Герасимовски. Откако беше избрана, Дамева вети дека во никој случај нема да дозволи политички притисоци како нејзината претходничка Павлина Црвенковска. Таа пак не присуствуваше на седницата, бидејќи била на боледување. Јас како член на Судскиот совет досега ниту сум имала влијание, ниту притисоци, ниту ќе дозволам тоа да се случи. Знаете, интегритетот е единствениот штит одбранбен во насока на влијание и на било какви притисоци. Доколку како член, еве сега од функција претседател, имам такви притисоци и влијанија, јавно, не само пред членовите на Судскиот совет, и пред вас, претставниците на медиумите, ќе известам за таквата состојба. Дамева беше предлог на претседателот Пендаровски за во 2019-та стане член на Судскиот совет. Токму тогаш во јавноста се појави фотографија од нејзе со Зоран Заев како дел од правната комисија на СДСМ, но Дамева демантира дека никогаш била дел од политичка партија, само симпатизер, во што не гледа ништо спорно. Никогаш не сум била член. Видете, ние како граѓани, како интелектуалци, како дел од овој систем, сме симпатизери, сме гласачи на избори. Уште од 18 години учествувам на избори преку моето гласање на избирачкото ливче и не гледам тука ништо спорно. Герасимовски, кој до овој момент беше член на Судскиот совет, Управниот одбор на Академијата за судии и јавни обвинители и нејзин ВД директор, се иззема од гласањето поради конфликт на интереси и ја напушти седницата. Следејќи ги напатствијата на Државната комисија за спречување на корупција, согласно Законот за антикорупција, увидов дека има судир на интереси јас да извршувам таа функција ВД директор на Академијата, па од тие причини јас денеска, сабајлево и веднаш ја доставив мојата неотповиклива оставка од функцијата ВД директор, за кое нешто во Академијата е закажана седница на Управен одбор каде што ќе се констатира мојата оставка. Герасимовски останува во Управниот одбор на Академијата и истовремено член на Судскиот совет. Екс-претседателката Црвенковска си замина од позицијата 4 месеци пред да истече мандатот, поради, како што наведе, притисоците од судско бизнис елитата. На седницата пред да поднесе неотповиклива оставка, на членовите им доставила список од 15 судии кои можат да бидат членови во Управниот одбор на Академијата за судии и јавни обвинители, но останатите не се согласиле со листата на Црвенковска.